Во тек се активностите за поставување атмосферска канализација на улицата Браќа Ставреви, каде што се поставуваат сливни решетки за прибирање на атмосферската вода, која е насочена кон Кочанска река. Атмосферска канализација во должина од 150 метри е поставена и на улицата Христијан Карпош. Се очекува да се постави атмосферска канализација и на улицата Славчо Стојменов, кај крстотницата со улицата Љупчо Сантов. Според планирањата на стручните служби, изведбата на атмосферската канализација се очекува да заврши до крајот на овој месец. Во реализацијата на проектот за изградба на атмосферска канализација во Кочани, деновиве се изградени кракот што го поврзува кеот на Кочанска река кај Центарот за култура Бели Мугри и улицата Кеј на Револуцијата. Цевководот во должина од 200 метри понатаму ќе продолжи по улицата Асном, се до улицата Иван Иванов, поранешна Едвард Кардел. За овој крак од атмосферската канализација во Кочани се наменети над 3 милиони денари.